Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер и добре дојдовте. На почеток на Дневникот гледаме кои се настаните на денот. Истрагата за корупцијата во платежната агенција предизвика времено стопирање на исплатите од ИПАР 3 програмата, потврдува Европската унија. Снимка од екс-директорот на гериатрија како прима подкуп презентирана на судското рочиште. Генералката на Скопје заврши, ќе остане ли чисто и во иднина. Тргнаа нови автобуси, но само како замена на старите. Подготвували СДСМ освежување на својот водечки тим. Власта тврди дека Филипче не може да најде кадри, СДСМ негира и обвинува за дефокус од растечкиот број скандали. Мајка претепала 6-месечно бебе, хоспитализирано е на детската клиника во Скопје. Саркози е ослободен од затвор по одлука на апелациониот суд во Париз. Генералката заврши, но дали Скопје навистина ќе остане чисто и по 72 часа во кои градските служби со надворешна помош се справуваа со ѓубрето и сметот низ главниот град. Како ќе се решава проблемот со јавниот превоз, кој е пред колапс, во тема на денот ова се само дел од прашањата кои ќе ги отворам со градоначалникот на град Скопје Орце Ѓорѓиевски. Останете со нас, почнуваме. Сопрени плаќања, но не и суспендирана ИПАР 3 програма. Корупцијскиот скандал и апсењето на директорот на платежната агенција заедно со 4 други лица сепак барем времено ќе ги блокира исплатите кон земјоделците. Ова го потврдува Европската унија откако опозицијата и власта излегоа со спротивставени ставови во врска со исходот од овој скандал. Попладнево и Министерството за финансии потврди дека плаќањата се под мраз, се додека не се утврди дека системот гарантира дека тие се легални. Даниел Василев со детали. Државата времено ги суспендираше плаќањата за македонските земјоделци од ИПАР 3 програмата додека трае истрагата за мито за директорот на платежната агенција Илија Стоилев. За оваа одлука Министерството за финансии ги известило и Европската комисија и службите во Брисел. Целта е да се обезбеди уверување дека воспоставениот систем гарантира легалност и регуларност на плаќањата од ИПАРТ, како и постоење на ефективни мерки за заштита од измами и корупција, велат од финансии. Европската комисија побарала дополнителни информации од нашите институции и, како што велат од Канцеларијата на ЕУ во Македонија, ја задржуваат можноста да преземат превентивни мерки за заштита на финансиските интереси на ЕУ. Ја поздравуваме одлуката на националните институции да ги суспендираат сите исплати од ИПАР 3 додека не се разјаснат околностите. Со оглед на тоа дека во моментов во теќе истрага не би можеле да дадеме дополнителни коментари. Очекуваме институциите од Северна Македонија да постапуваат со целосна сериозност по ова прашање. ЕУ останува посветена на обезбедување поддршка за фармерите, земјоделството и руралните области, доколку средствата од ЕУ се обезбедени соодветно, велат од ЕУ. Во текот на денот разногласие во јавноста за судбината на ИПАР 3. Поранешниот министр за земјоделство Љупчо Николовски тврдеше дека програмата е целосно стопирана. Рече дека во петокот околу 16 часот македонските власти добиле известување за суспендирање на ИПАР 3, односно одлука за суспендирање на плаќањата во програмата. Оваа суспензија опфаќа целосен прекин на исплатите кон земјоделците и компаниите кои што веќе имаат склучени договори и веќе реализираат инвестиции од оваа програма, подпишување на нови договори и превземање на финансиски обврски од платежната агенција, како и објавувањето на нови јавни повици. Сето ова е под суспензија. Причината е скандалот со барање и примање на мито од страна на директорот на платежната агенција и уште 4 други лица, вклучувајќи и блиска соработничка на министерот. Министерот Трипуновски негира и уверува дека европските средства не се загрозени. Вели, Европската комисија ја поздравила акцијата на МВР јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Трипуновски вели, по апсењето на Стоилев, службеници од Министерството ја проверуваат целата работа на платежната агенција во делот на исплатата на ИПАР средствата. Брисел нема најава за блокада на ИПАР средствата кои што сме како држава корисници. Напротив, нашата борба против корупцијата која што ја водиме во моментов и дополнителните проверки кои што ги правиме во самата агенција за нејзиното работење се силно поздравени од страна на Брисел, затоа што само на тој начин ќе можеме да бидеме како држава исправно да работиме сите по согласно закони и процедури.
Во однос на обвинувањата за 5 осумничената Јасмина Костадинова, за која опозицијата тврди дека е советничка на Трипуновски, министерот вели дека таа никогаш не била дел од неговиот кабинет, а обвинувањата имале за цел само да го оцрнат него лично. Лицето кое што е дел од акцијата кој што беше спроведена не било во делот на мојот кабинет во рамките на министерството, кога сум назначен за официјално за министер. Тоа е вработено во управата за водостопанство со договор за вработување кој што истиот уште во петокот е раскинат со тоа лице, така да мислам дека се тоа безусловни обвинувања колку да се спомни името на министерот во целата акција. Платежна агенција се уште нема нов директор, а најавите на министерот се дека тоа ќе се случи во скоро време. Стоилев беше фатен како прима подкуп од 400 евра. Тоа било прва рата од ветените 50.000 евра. Парите му ги понудил поранешниот министер за локална самоуправа и правда Джевдет Насуфи, кој сега е собственик на агрофирма во Струга. Во акцијата осумничени се 5 лица. 4 се во ефективен, а споменатата Костадинова доби мерка куќен притвор. Даниел Василев, Сител телевизија. Со видео снимки добиени преку посебни истражни мерки, обвинителството го потврдува подкупот од 20.000 евра, што според обвинението го примил поранешниот директор на гериатриската болница Мухсин Арифи. Снимките прикажани во судницата денеска го прикажуваат моментот кога парите биле предадени во автомобил во близина на клиниката, што обвинителството го смета за непобитен доказ. Одбраната го оспорува обвинението и преку сведоци тврди дека Арифи никогаш не примил пари. Со видео снимки обезбедени преку посебни истражни мерки, јавното обвинителство го докажува подкупот од 20.000 евра кој за сместување на пациент го земал поранешниот директор на гериатриската болница Мухсин Арифи. Тој во април годинава заедно со второ обвинетиот Блери Мамити, сведокот од кој бил баран подкупот, прво се среќавале во ресторани и кафулиња, а неколку дена подоцна на 8 април исплатена била и сумата. Според снимките кои денеска беа презентирани во судницата, подкупот од 20.000 евра е предаден во автомобил на улицата Борис Сарафов, каде се наоѓа и клиниката за геријатрија. Снимките обвинителството ги смета за непобитен доказ со кој се потврдуваат кривичните дела сторени од обвинетите. Она што беше презентирано и денес, особено на минатото рочиште, тоа се и аудиоматеријалот кој директно ја доловува чинот за кој е впрочем поднесено обвинението, се непобини докази по оцена на обвинителството. Одбраната со сведоци го спори обвинението. Денеска сведочеше лице кое лично не се познава со Арифи, биле пријатели само на Фејсбук, ама во судницата го пофали дека помогнал во сместување на пријателка на негов колега. За сведоци повикани се и вработени од клиниката за геријатрија. Ги презентиравме нашите материјални докази, а тоа е статутот на љезуто, договор за уредување на односи меѓу штетеничката искра и договарачите. Арифи, како поранешен директор на геријатрија, е обвинет за примање подкуп од доживотен старател на болна пациентка. Во случајот помогнал и пријател на Арифи со која делат обвинителната клупа во кривичниот суд. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Генералката на Скопје заврши, ќе остане ли чисто и во иднина. Тргнаа нови автобуси, но само како замена на старите. Подготвували СДСМ освежување на својот водечки тим. Власта тврди дека Филипче не може да најде кадри, СДСМ негира и обвинува за дефокус од растечкиот број скандали. Генералката на Скопје заврши, депониите и ѓубрето од улиците се исчистени, а поголемиот дел од контейнерите е испразнати. Граѓаните велат градот конечно изгледа почист и ја поздравуваат акцијата на градоначалникот Ѓоргиевски, но посочуваат дека дел од садовите за отпад се стари и оштетени и треба итно да се заменат. Паралелно со чистењето градот доби и 20 нови автобуси, а до март следната година се очекува пристигнување на уште 80 возила и старт на градскиот воз. Заврши генералката на Скопје. Депониите по улиците и тротоарите веќе ги нема. Низ главните булевари најголем дел од контейнерите се празни. Во некои од споредните улички се уште може да се забележат садови полни до врв. Сепак граѓаните се задоволни од сработеното. Најубаво и најдобро што може бити Орцет прави. Свака час. Само што е очистио око каменок моста доволно е само тоа, а камоли друго. Тоа е за сваку похвалу, за честитање и да е жив и здрав и тако нека тера. 100 години. 100. Па битно е дека се чисти, треба да се дозволи време, сето тоа да се заврши убаво и мислам дека ќе биде подобро. Подобра е хигиената сега во споредба со претходно? Да, меѓутоа треба уште.
уште треба работа. Почесто изгледа многу лично живеам. Сите канти се очистени све. Само ми сме научени само да кукаме. Те ова бе, она бе, се ќе ги бројат сатите, деновите. И сметам дека има стварно разлика и Господ здраве што имаме вакви градоначалници кои сепак се потрудија да направат некој ред. Освен редовно празнење, ќе треба и брза замена на многу од контейнерите, бидејќи се стари и скршени. Немаат капација, некои имаат и дупки, па камионите на комунална едва и ги креваат. Паралелно се поднови возниот парк на приватните превозници. Од денеска 20 нови возила се обраќаат по скопските булевари. Набрзо треба да се вклучат уште 35. Приватниците објаснуваат дека не се работи за дополнителни автобуси, туку замена на старите и дотраени возила со нови. Автобусите постепено се заменуваат, процесот малку е долг, значи од прилика по 2 автобуси се работат на ден во ЈСП, се префрлува опремата, не се работи за дополнителни автобуси. Тоа се, значи, оние постарите автобуси се вадат од сообраќај, се вметнуваат по новите еколошки автобуси. Значи, немаме дополнителни, тоа се оние истите. За да се има дополнителни, друга е процедурата. Градоначалникот Ѓорѓиевски најави дека до март до година со помош од владата ќе бидат обезбедени уште 80 нови автобуси за ЈСП, а од мај ќе профункционира и градскиот воз. Мартин Арсов, Сител телевизија. Во тема на денот мој гостин градоначалникот на Скопје Орце Ѓорѓиевски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам на вашата покана и поздрав до сите ваши гледачи. Јасно е кои се централните теми за кои ќе зборуваме, но ајде најпрво кој е впечатокот? Се напативте на нешто потешко од тоа што очекувавте кога ја видовте сликата во самиот град? Не, можеби предизвикот ми е поголем од тоа што мислев пред изборите, поврзан со долгот. Јас очекував некаде околу 200 милиона да биде долгот евра на градот, ама со јавните предпријатија по нашите пресметки излегува дека над 300 милиона евра ќе биде вкупниот долг, што вака ќе треба посериозен ангажман, но тоа е дополнителен предизвик, како што споменав, од друга страна дополнителна мотивација за мене да успееме во нашата намера, тоа е од Скопје да изградиме град со кој што сите ќе се гордеат. Се решава ли долгот 300 милиони во јавните домаќински, ако се поставиме онака како што планираме, вие гледате дека практично со 0 денари постигнуваме ефекти и напредок за многу кратко време. Јас именно и во таа насока го дадов и моето ветување во предизборието, само за да може да покажеме во јавноста дека ако добро се организираме, имаме честни намери во целиот процес, можеме да постигнеме резултати. Настрана од сето тоа, јас имам и добра пракса во општина Кисела Вода, исто задолжена општина, затекнав со 0 реализација на капитални инвестиции, па се издигнавме за релативно кратко време, така да апсолутно не ме плаши состојбата во градот Скопје, ниту во јавните предпријатија. Јас знам дека ќе биде тешко, пеколно тешко ќе биде, но имам одличен тим покрај мене, очекувам силна поддршка од страна на владата и тоа може да се заклучи уште во првите денови од како ја преземав позицијата како градоначалник на градот Скопје. Верувам дека ќе изградиме од Скопје метропола со која што сите ќе се гордееме за кратко време. Синоќ одбележавте крај на 72 часа чистење, завршува чистењето тука, затоа што се уште има нели улици споредни во кои проблемот не е до крај решен, и тоа што ме интересира е со кои ресурси го спроведовте сето ова, затоа што ако ги немате ресурси, тоа ќе биде еднократно и ќе се потврди она нели што велат пиар акција на градоначалникот. Имаме ли со што ова да трае? Јас морам да истакнам, и вчера тоа го истакнав во мојата пресконференција вечерта, дека кога влегов во градот Скопје, 16 камиони беа единствено функционални во комунална хигиена и тоа практично представуваше најголемиот проблем, затоа што никој не се занимавал со тој проблем да го реши изминатиот период. Од една страна имате пренатрупаност на вработени кои што не е оделена работа, знаете дека отстранивме доста листа и ќе продолжиме доста лица од листите на вработени и ќе продолжиме во таа насока да секој оној кој што несоодветно се однесува на своето работно место биде отстранет. Тоа беше едната димензија на проблемот, другата димензија беше недомаќинското работење и третманот на инвентарот со кој што располага градот Скопје за многу скоро време. Јас сакам да се заблагодарам и на сите сервизи кои што и покрај тоа што им се должат сериозни средства, затоа што во вкупниот долг спаѓа и тој долг кој што го должи градот и на приватните превозници преку ЈСП, од друга страна сервизите кои што се грижеле во минатото за камионите, излегува во пресед максимално и веќе имаме над 40 оперативни машини кои што работат на терен, а моите очекувања се да во наредниве неколку дена стигнеме до 60 на машини, што значи дека целосно оперативни би биле. Во меѓувреме веќе разговаравме со претседателот на владата да
пристапиме кон тоа да се обезбедат и дел на нови машини кои што во перспектива нема да треба да се сервисираат, односно да се трошат средства, затоа што дел од машините и покрај тоа што се поправат за брзо време повторно треба да се поправат. Стари се дотраени и така натаму, така да важно ми беше да воспоставиме една функционалност во нашата активност и еден континуитет кој што ќе продолжи во наредниот период. Да не се повторуваат сликите од минатото кои што ги имавме. Навлеговме и во процес на казнена политика, затоа што мора да создадеме и ред во системот. Ние немавме ни систем од една страна, ниту пак ред имавме од друга страна. И тука јас и вчера го споменав тоа во јавноста, но еве денеска потенцирам и ги замолувам нашите сограѓани да совесно се однесуваат со нашата животна средина, затоа што немаше такви случаеви баш во минатото кои што беа исклучени од целиот процес, а да не се однесуваат на загрозување на животната средина. И покрај тоа што ете поединци не им одговара тоа, јас сепак сум решен да воведам ред во овој систем кој што го креираме и тоа подразбира да се изрекуваат и казни. Над 40 на казни имаме пишано изминатиот период и ќе продолжиме во таа насока се до моментот додека не ги изолираме целосно овие девијантни појави. Кога го направивте вчера билансот, споменавте 100 возила, 2500 луѓе. Тоа не се очигледно капацитетите кои редовно ги има комунална хигиена. Тоа се капацитетите. 100 возила? 100 возила не, но од аспект на човечки ресурси се капацитет. Не само на комунална хигиена, туку и другите јавни предпријатија. Ние сме еден цел систем. И во минатото, ако поразлично функционирал, сега додека јас сум градоначалник, се ќе биде поврзано во една симбиоза, затоа што ние треба да испорачаме на крајот на денот услуги за граѓаните. И граѓаните плаќаат, треба да сме искрени за тоа, цел изминат период, но за жал не ги добивале услугите. Она што ќе биде моја крајна цел, ќе биде без разлика од кого е предизвикан проблемот, да се најде брзо решение. Јас сум тој кој што ќе треба да ги решава проблемите и само како така ја доживувам мојата позиција и довербата која што ја добив од граѓаните. Така да мене ирелевантно ќе ми биде во активноста кои ќе се вклучат од јавните предпријатија, важна ќе не биде реализацијата на крајот. Ако го споменав за возилата, нормално дека и останатите возила од јавните предпријатија кои што не се надлежност на комунална хигиена и во наредниот период затоа што ќе следат рачистување на големи депонии. Планираме ексклузивно ќе кажам на ова гостување денес, за многу скоро од денес да започнеме со паркот во Бутел, Христијан Тодоровски Карпош кој што го ветив пред нашите сограѓани. Планираме да започнеме со резервоарот во Ѓорче Петров преку водовод и канализација за високата зона да ја решиме со водоснабдување и така натаму, што значи дека сите овие проекти ќе бидат реализирани во содружништво од сите јавни предпријатија, нормално сите оние за кои што не треба да распишуваме тендерска постапка. Се што подразбира не знам, јавно предпријатие, паркови, зеленило или улици, патишта или кои да е предпријатие, нема да представува проблем да тоа биде симбиоза од сите јавни предпријатија, се со цел да го реализираме проектот. Колкав е долгот на комуналец и ќе поставите ли нов директор или последниот кој што го именуваше вашата претходничка ќе остане? Сите јавни предпријатија ќе претрпат измени во менаџерскиот тим. Природно и логички е секој човек со себе да си донесе луѓе со кои што сака да работи, да функционира. Така да во наредниве неколку денови ќе добиете детали околу кадровите промени кои што ќе бидат направени во градот Скопје, во јавните предпријатија, културните установи, средните училишта и се останато поврзано со тоа. Видовме дека се борите со сметот во реката Вардар, сепак тој постојано надоаѓа затоа што реката по своето течение го влече оној отпад и од депониите кои се создаваат покрај нејзиното корито. Планирате ли да побарате поддршка од владата за на национално ниво да се реши овој проблем по целото течение од Вруток до Гевгелија? Во постапка сме со една општествено одговорна компанија да обезбедиме мрежи кои што ќе бидат поставени во делот на течението на реката Вардар. Нормално мрежи кои што нема да сметаат на живиот свет внатре во Вардар, кои што се пракса во сите развиени европски метрополи како поставување за заштитување на речното корито и заштитување на состојбата поврзана околу течението на реката, така што во наредниот период ќе бидат изнесени деталите во јавноста, но тука ќе треба и централните институции да се вклучат во процесот на казнување. Не е доволно само ние од една страна да бидеме тие кои што казнуваат, ќе треба и Министерството за животна средина
да се вклучи во целиот процес, затоа што и со поставувањето на мрежите ќе има и точна јасна детекција од каде доаѓа сето она што се случуваше изминатиот период, а беше поврзано со отпад во реката Вардар. Мене ми е драго што после долги години оние вештачки направени острови кои што прво неубаво изгледа, а подоцна и влијаја на водотекот на реката, се конечно отстранети и заличе речното корито на реката Вардар, народски кажано, но во наредниот период ќе продолжиме со исти интензитет додека не го чистиме целото речно корито, кое што го подразбира и чистењето на кејот, така што ќе бидеме фокусирани на таа работа во наредниот период. Доаѓаат нели зимата е пред нас, нема да можеме да се занимаваме со градежни зафати кои што се невообичаени за работа во зимскиот период, така да ќе се фокусираме на токму на овие работи, паркови, на чистење на депонии, на сето она што било проблем од минатото, повеќе децениски да го решаваме. Ке има ли некаков звучен рок и за депониите, затоа што како што рековте доаѓа зима, воздухот во Скопје секако е катастрофално загаден, депониите се голем дел од тој проблем. Она што ми е исто така посебно драго за многу кратко време од како ја превземав позицијата градоначалник беше отпочнувањето на процес на расчистување на депонијата на Вардаришта. Веќе сме во фаза каде што очекувам да се започне процес на одгасување на истата. Така што оние девијантни појави од минатото конечно ќе бидат оставени зад нас и никој повеќе нема да биде сведок на тие слики, но и да се труе нашиот народ во главниот град, како што тоа беше за жал случај повеќе децении наназад. Истото ќе го добијат како третман и останатите жаришта во градот Скопје. Знаеме за Визбегово депонијата, Шуторизари има една депонија, покрај Лепенец имаме депонија и така натаму, што значи дека третманот ќе биде опфатен за сите. Што се однесува на загадувањето, јас говорев често и во мојата кампања, во предизборието, јас не сум политичар кој што ќе ги излаже своите сограѓани, особено сограѓаните од кои што чека да добие поддршка и да каже дека многу едноставно ние ќе го решиме тој проблем. Тој проблем зависи од сите нас и решението од истиот. Во фаза сме во наредниот период на разработување на мрежа сеопфатна која што ќе зголемува мрежата на топлификација во главниот град. Тоа ќе влијае на она што е предизвикано како загадување од домаќинствата, затоа што треба да сме и темелни во таа работа, земајќи во предвид дека по сите физибилити студии над 80% од загадувањето во главниот град се должи на загревањето на домаќинствата, но тоа не значи ние да донесеме единствено мерки кои што ќе предизвикаат потешкоти на домаќинствата, туку ние треба како власти да најдеме алтернатива како полесно да се излезе од целиот процес, односно да влијаеме на заштита на животната средина, така што со директорот на топлификација имаме во наредните, мислам дека во четврток имаме состанок оваа недела токму на оваа тема и со стручните лица од градот Скопје. Имаме и надворешни експерти кои што ќе помогнат во целиот процес да целосно ја прошириме мрежата во главниот град. Ние имаме делови од центарот на градот, од кисела вода, од Карпош, кои што не се опфатени, но тоа ќе биде само еден сегмент. Депониите, како што споменав, се вториот сегмент и третманот и преработката на отпадот во Дрисла, кој што исто така е едно од жариштата во главниот град, но за тоа се уште се консултираме со експертите околу начинот на изведбата на истото. Првиот ден отпуштивте 371 лица. Да, денес се скоро 500. 500. Од кои институции се овие луѓе и како утврдивте толку брзо дека се тоа луѓе кои земале плата, а не доаѓале на работа? Видете, има систем за евиденција во кој што треба да се евидентира секој вработен. Тоа е најлесен начин да се утврди одредена девијантна појава и тоа не било работа која што ете јас сега само сум ја утврдил и утврдувале и во минатото и други, но за жал дали немале храброст, дали немале намери, не го направиле тоа. Инаку сакам за сите наши гледачи вечерва да појаснам, 500 луѓе значат 5 милиона евра на годишно ниво. Или во превод за 4 години тоа е колку што чини Луна паркот, што повеќе генерации израснавме да го чекаме 20 милиона евра. Тоа се сериозни средства. Не само што овие лица се отстранети. Јас веќе се консултирав со правни тимови кои што ќе работат на тоа да средствата бидат вратени назад, но да има и одговорност за оние кои што го потпишувале тоа како раководители,
на секторите, но и за директорите кои што го овозможувале целиот тој процес. Најмногу одстранети лица има во паркови зеленило и во комунална хигиена, но не се исклучени и останатите предпријатија, како Дрисла, како останатите, водовод и канализација. Значи секаде имало ваков тип на појави. И не станува таму збор за 3 дена отсуство од работа. Станува збор за неколку месеци, па за некои години станува збор. Така да во тој дел јас нема да имам толеранција кон никого. Јас и во мојата општина така функционирав изминативе 4 години и она што е платено од граѓаните и се средства од граѓаните, јас треба максимално да се борам да го заштитам. Во тој процес паѓа токму и ова. Се работи главно за административни службеници или за теренски работници, оние кои требало де факто да се справуваат со проблеми? Различни се профилите на луѓе. Цаци најпросто кажано. Ние го исчистивме градот. Генерално за 72 часа. И ќе продолжиме во континуитет. Јас бев градоначалник во општина Кисела Вода, кој што на територија на општина Кисела Вода од јавното предпријатие, не знам, паркови и зеленило, веќе го споменам, повеќе од 20 на луѓе има распределени на територија кои што требало да оперираат. Јас немав видено повеќе од 20 работници изминативе 4 години. И моите сограѓани тоа го гледаат. Истата состојба и во аеродром, истата состојба и во Ѓорче Петров и во центар и секаде. Од комунална хигиена има лица, односно имало лица кои што биле задолжени за хигиената на улиците. Дел од нив домаќински си ја воделе работата и постапувале домаќински, но поголем дел кои што дел ги отстрануваме од работа, воопшто не се појавувале на работа и земале плата. Така што многу е едноставно да го утврдите ова и јас повторно ќе кажам, јас не сум најумниот во процесов кој што сега измислил нешто ново и нашол начин како да предизвика заштеда за предпријатијата. Јас само дополнително уште еднаш ја констатирав состојбата што сите ја имале констатирано во минатото. Јас не правам од тоа драма, како што правеа во минатото, па да се собираат, па знаете пред јавни предпријатија одредени личности и водечки структури во тоа време на градот Скопје глумеа жртви и така натаму. Јас само постапувам согласно законот и така ќе биде и во наредниот Во овој период. само уште едно прашање. Сметате ли дека треба овие сервиси, особено во делот на комунална хигиена, да останат под градот или како што има иницијатива од делот градоначалниците, самите општини во рамки на градот Скопје да управуваат и да се грижат за хигиена? Што се однесува на комунална хигиена, ние веќе имавме координација со градоначалниците од градот Скопје, дента пред да започнеме акцијата. И јас се уште стојам на ставот, кој што во минатото го имавме, дека комунална хигиена треба да се расформира во општините, но сега не е во можност да се расформира, земајќи во предвид дека премала механизација има, ќе предизвикаме дополнителен хаос во градот. Сега не сме подготвени. Сега јас ќе изградам јаки, цврсти предпријатија, тоа што некој во јавноста зборуваше приказни за време на кампањата дека не знам ќе се приватизирале јавни предпријатија, апсолутно го отфрлив и тогаш, но еве го потврдувам и денес дека јас ќе се борам до последен атом да создадам самоодржливи јавни предпријатија кои што ќе бидат единствено во служба на граѓаните, но ќе бидат и собственост на граѓаните како што се во моментов, така што ако во перспектива откако ќе се зајакнат капацитетите на комунална хигиена, се утврди дека полесен ќе биде начинот на маневрирање и подобри ќе бидат условите за граѓаните, јас не ја отфрлам апсолутно таа идеја да се подели комуналната хигиена на градоначалниците соодветно секој према бројот на жители и услови кои што треба да ги дава. Најавивте зголемување на возниот парк во јавниот градски превоз од 55 од денеска автобуси, сепак тоа беше практично замена на стари со нови возила кои немале лиценца досега да се вклучат во сообраќај. Ќе бидам најпрецизен тука. Кога нови автобуси ќе имаат Тоа се скопјани? возила кои што некој исто така од невнимание во минатото не дозволил да возат за граѓаните. И наместо да чекаат по 3 часа, по 2 часа, по час и половина или по половина час, макар и 20 минути да чекаат нашите сограѓани, некој требало да подпише и да дозволи тие возила за кои што воедно има и одлука на совет донесено во минатото. Знаете, тоа е рамка за која што е донесено одлука на совет многу поодамна од денес, во која што околу 200 превозници треба да бидат вклучени, односно 200 автобуси од приватните превозници треба да бидат вклучени во оптек. Поради невниманието во минатото, единствено 40 автобуси возеле изминатиот период, 40 до 50 автобуси. Значи, квотата од минатото
не беше исполнета. Од друга страна, имаме десеткувани автобуси, односно возен парк и флота на јавниот сообраќајен транспорт ЈСП Скопје. Имаме вкупно 160 автобуси. Најмалку 270 требаат за нормално да функционира. Кога може тоа Она да се што очекува? најбрзо можев да го направам јас е да овозможам на оние кои што согласно закон и одлука од минатото им следува тоа, да ги вклучиме во процесот и да го амортизираме ударот кој што го имаат граѓаните изминатиот период, а се однесува на доцнење на автобуси. Тоа дополнително влијае на гужвите, метежот, автомобили, вклучување во сообраќај и се останато. Денеска имавме средба повторно со министерот за транспорт, но ова морам да потенцирам дека е решение на краток рок. И јас тоа го најавив како такво во кампањата и го направив тоа уште првиот ден кога станав градоначалник. Но она што ќе биде решение на долг рок, ќе значи обновување на флотата на јавното сообраќајно претпријатие ЈСП Скопје. Некаде март месец, денеска имавме средба и со министерот за транспорт и врски господин Николовски, некаде март месец треба да пристигнат 80 автобуси, оние кои што владата и министерството треба да ги дадат за градот Скопје, односно да ги обезбедат, и уште 70 мислам дека се дополнително за останатите градови низ Македонија, што значи дека верувам во тоа дека март месец би стигнале 80 автобуси еколошки за градот Скопје. Ќе го решите ли проблемот со долгот кон приватните превозници, затоа што често имаше штрајкови кои дополнително ја отежнуваат ситуацијата во јавниот превоз? Околу 3 милиона евра е долгот према приватните превозници. Работиме кон тоа да обезбедиме средства. Јас разговарав со нив и сум искрено благодарен за тоа што ете човечки влегува во целиот процес, домаќински да помогнат на градот, затоа што и тие го сакаат градот, но не треба да се занемари фактот дека и тие ранат семејства, имаат вработено луѓе и така натаму, доаѓаат новогодишни празници за месеци, половина од денес, малку помалку од 2 месеци, што значи дека јас сум апсолутно свесен дека тие луѓе треба да однесат средства за да се обезбедат тие нивните семејства и си ги заработиле и ги одработиле на крајот на денот, така да ќе имаме до петок состанок и со нив, ќе се договориме околу начинот на исплата. Во минатото им било многу ветувано, но ништо не било испорачувано. Знаат дека во мене имаат пријател и човек на кој што ќе може да се потпрат и дека она што ќе го договориме практично тоа ќе биде реализирано. Ако се договориме на не знам на 10 рати да биде исплатата, на толку и ќе биде и верувам дека доследно на тој начин ќе го испорачуваме тоа како градско. Во петок имате седница за ребаланс на буџетот. Да. Што е најважното што сакате да го направите со прикројувањето на градската каса и од колку советници имате поддршка? Па сега не можам да говорам за од колку советници имам поддршка. Имаме ние апсолутно мнозинство во Советот на градот Скопје, составено од нашата советничка група, составено од нашиот коалиционен партнер Знам, но и Влен. Но не исклучувам можноста да се приклучат и други советници во наредниот период. Не отфрлам можноста да, затоа што ние ќе носиме одлуки кои што се во интерес на граѓаните, да и едногласно, и ќе ми биде драго да се носат, како што има в пракса во општина Киселово изминатиот период. Знаете како и со советниците ќе се комуницира, ќе се работи, ќе се прифаќаат сите оние нормално остварливи иницијативи. И верувам дека ќе имаме одлична соработка во наредните 4 години. Ниту јас гледам непријател во дел од советниците, ниту па они треба да гледаат во мене непријател. Ние заеднички треба да се бориме за да реализираме што е можно повеќе проекти за нашите сограѓани. Градоначалниче, ви благодарам за ова прво гостување по вашиот избор. Се надевам дека во следните интервјуа ќе може за малку посовремени работи во 2025 да зборуваме дали се тоа соларни фасади, дигитализација, вештачка интелигенција и урбанизација, не за собирање на сметот, така што ќе оставиме за следните интервјуа да ја видиме малку повеќе и визијата за тоа каде оди Скопје. Ви благодарам за вашата покана и уште еднаш поздрав до вашите гледачи. Благодарам. Политичка бура по тврдењето на Љубомир Фрчковски дека поранишниот председател Стево Пендаровски ме шетари во СДСМ. Во гостување во емисијата Во Центар, поранишниот амбасадор во Обединетите нации, универзитетски професор, рече дека дел од поранишните функционери, меѓу кои и Пендаровски, влијат врз состојбите во партијата и создаваат внатре-партиски тензии. На ваквите обвинувања реагираше поранишниот председател Стево Пендаровски, кој на својот профил на Facebook напиша дека никогаш во својата 30 годишна кариера не ме шетарал во политиката.
Никогаш не сум мешетарел, како многу други во чии кариери нема ништо друго освен заткулисни маневри и кафеанско озборување. Изјавата на Фрчковски е целосно одлепена од реалноста и фактите, напиша Пендаровски. Според него ваквите тврдења се резултат на политички суети и неточни информации, што, како што вели, некои луѓе ги добиваат од сомнителни извори. Паралелно со оваа расправија, ВМРО ДПМН излезе со реакција дека СДСМ е во сериозна криза по изборниот дебакл и дека новиот лидер Венко Филипче не успева да формира ново раководство. До нас стигна информации дека Филипче имал проблем со формирање на ново раководство поради тоа што СДС поради Филипче и неговиот ментор Заев спадна на едва и 120.000 гласови. Јавно прашуваме, дали е точна информацијата дека на Филипче му одбиваат функции во СДС луѓе кои важеле за големи поддржувачи на СДС и поранешни активисти? Дали и некои од тие луѓе не сакале да бидат дел од раководството на СДС затоа што не го сметаат Филипче за нивен представник? Во СДСМ се спроведува сериозен процес на консултации и обновување насочен кон создавање силен и одговорен тим кој ќе води партијата во новата фаза, велат од Бихачка по денешната пресконференција на ВМРО ДПМН. Им порачуваме да си ја гледаат својата влада која се распаѓа пред очи на јавноста. Уплашени се од секојдневните скандали кои допрва ќе излегуваат во јавноста. Ваквите спинови во паника се јасен индикатор колку не им оди работата, одговараат од СДСМ. Министерката за образование Весна Јаневска реагираше на тетовскиот градоначалник Билјал Касами и на новинарите кои на заеднички настан зборуваа исклучиво на албански јазик, барајќи дел од изјавата да биде и на македонски за сите присутни да ја разберат. Реакцијата на Јаневска предизвика одговор од коалицискиот вреди, од каде порачаа дека како министер во мултиетничка држава таа треба да знае барем малку албански. Ова не е прв пат функционери од вреди да предизвикуваат реакции поради користење исклучиво на албанскиот јазик, што претходно веќе доведе до јавни опомени од премиерот Мицковски. Ве молам на кратко на македонски за да можеме да разбереме и тие што не зборуваат албански. Министерката за образование Весна Јаневска со јавна реакција до новинарите албанци тетовскиот градоначалник Касами кои водеа конверзација првично само на албански јазик. Се работи за заедничка изјава на Јаневска и Касами по повод вчерашниот настан во Тетово посветен на образованието. Може да молам и на македонски. Да молам има наставници. Простите, градоначалник, ви молам накратко само за да разбереме и ние што не знаеме добро албански. Зоти Касами, амон бъдат пие се чевери се... Накратко кажете ми само зашто зборувате. Молам. Да завршам на албански и ќе кажам за се на македонски. Касами на настанот, откако прво искомуницирал на албански, дал изјава и на македонски. Но наспроти реакцијата на министерката која побара превод согласно уставот, коалициската вреди денеска со сосема поинаква теза. Велат министерката требала да разбере албански. Во едно демократско и мултиетничко општество, кога дури и странски дипломати кои престојуваат во нашата земја 2 или 3 години, учат неколку зборови на албански да бидеш министер, па дури министер за образование, а да не знаат ниту еден збор од јазикот на сограѓаните албанци да реагираат на употребата на албанскиот јазик. Ова е тешко да се преведе во услови на коегзистенција, граѓанство и почитување на другите во едно мултијазично општество. Реагираат од вреди, коментирајќи дека непознавањето на албанскиот јазик не треба да води до фрустрација. Не е прв пат коалициските партнери да имаат меѓусебни реакции токму поради тоа што функционери на вреди се обраќаат само на албански јазик или пак одбиваат да говорат или да одговорат на македонски. Неголеми реакции имаше поради однесувањето на директорот на инспекторатот за употреба на јазиците Арсим Идризи, кој одбиваше да зборува на македонски. Летово да се обрати на македонски во неколку наврати. Одби пратеникот Беким Ќоку. И двајцата функционери тогаш добија јавна опомена од премиерот Мицковски. Директорот Идризи доби и најава дека ако уште еднаш не го почитува службениот македонски јазик во јавни обраќања, ќе биде и разрешен. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Тешки сообраќајки, повредени пешаци, полицаец удари тепачка на булевар. Викендот во Скопје помина со низ инциденти на патиштата. Одитната медицинска помош информираат дека речиси секојдневно интервенираат на по неколку сообраќајни несреќи. Гледаме детали од Александар Динев. Жена прегазена на пешачки во аеродром.
Полицаец удрен од автомобил додека извршувал службени действија во Дебар Маало. Судар и тепачка на булевар во аеродром. Ова се само дел од сообраќајните прекршоци викендот во билтенот на МВР. На неголемиот дел од нив интервенирале и екипи на брзата помош. Од службата вела дека речиси секојдневно имаат по 3 до 4 повици за сообраќајки во главниот град. Дел од тие интервенции завршуваат и на лице место, како полесни повреди што не бараат третман или без повреди што не бараат третман за хоспитализација. Добар дел од нив завршуваат со тешки телесни повреди, дел од нив за жал и со смртни последици, така да може да кажеме дека добар дел од нашата обемна работа опфаќаат и сообраќајните незгоди. Големата брзина, непочитување на сообраќајните правила и прописи, консумирањето алкохол и психотропни супстанци и користењето на мобилен додека возат остануваат најчести причини за сообраќајни несреќи. Од брзата помош информираат дека најголем дел од учесниците во сообраќајките се возачи почетници и млади лица до 30 години. Лекарите апелираат граѓаните посебно да бидат внимателни периодов, кога има повеќе слави и се доближуваат новогодишните прослави. За да не дојде до несакани последици, како по своето здравје, така и по здравјето на останатите, односно да нема невини жртви во целата ова ситуација, би апелирала за прилагодена брзина на движење, за неконсумација за алкохол и психотропни супстанци кои што исто така може да делуваат на концентрацијата при возење и апсолутно внимание кога се седнува на волан. Тука ќе ги споменам и мобилните телефони, гласната музика, кога не се слуша или сирената од другото возило за предупредување и така натаму. Токму и поради овие прекршоци, викендот полицијата санкционирала близу 1500 возачи низ цела Македонија. Половината од казнетите не ја почитувале пропишаната брзина на движење. Александар Динев, Сител телевизија. До крајот на годината работниците ќе добијат најмалку по 300 евра регрес за годишен одмор, познат како К15. Согласно законот, газдите се должни до 31 декември да исплатат најмалку 40% од просечната плата, што за оваа година изнесува околу 18.000 денари во приватниот и 12.000 денари во јавниот сектор. Од ССМ очекуваат најголем дел од компаниите да испочитуваат законската обврска, а во случај на прекршување вработените може да пријават во синдикатот или пазарниот инспекторат. Најмалку по 300 евра ќе им легнат на сметките на работниците до крајот на годината. Согласно законот, газдите до 31 декември треба да исплатат регрес за годишен одмор, кој изнесува најмалку 40% од просечната плата, а најмногу 100%. К15 им следува и на административците, кој е помал за 100 евра од оној кој се исплаќа во приватниот сектор. Износот кој што треба да го очекуваат на своите сметки во нето од јавен сектор вработените 12.300 денари, додека приватен сектор е 40% од просечната плата, излегува 18.100 денари. Подсетуваме дека тоа се минимум на износи кои што треба да ги добијат работниците, а секако не се исклучува можноста да имаме позитивни примери како и лани минатите години да земе некој 100% регрес, односно 45.000 денари колку што е просечната плата во државата. Работодавачите веќе си ги знаат обврските и ретко кој не исплаќа К15, вели Пешевски. Минатата година имало 22 пријави од вкупно 4.000 работници, и тоа претежно од текстилната индустрија. За годинава се очекуваат помали бројки, со оглед на тоа дека расте бројот на работодавачи кои исплаќаат 100% сумата, но тоа најчесто се странски компании. Позитивен пример бележи членството во индустријата за градежни материјали, каде што голем дел од тие инвеститори, да кажам, или странски газди во Македонија, во нивните фабрики и компании, исплатуваат веќе 100%. Меѓутоа, таков износ е и утврден во колективниот договор. За разлика од нив, има позитивни примери и кај македонските работодавачи, но се уште имаме и примери во поголем дел, да кажам, во мали и микрокомпании, каде што износот е навистина оној минимум до денар, колку што е загарантиран со општиот колективен договор. Ако вработените не го добијат законскиот минимум за К15, може да пријават во синдикатот или во Државниот инспекторат за труд. Наташа Мерстовска, Сител телевизија.